Битолската клиничка болница оваа недела започнува со првата фаза од реконструкцијата, која се однесува на менување на покривот и дограмата, а ќе биде поставена и енергетска фасада, со што се очекува да се реши еден од најголемите проблеми, а тоа е греењето. Се работи за прв поголем зафат од 1975 година, кога клиничката болница беше пуштена во употреба. Реконструкцијата на болницата што е одавна најавена, конечно ќе стартува, има фази. Значи, првата е надворешна реконструкција со менување на кров, прозори и енергетска фасада, и втората фаза е внатрешна реконструкција, кај што има повеќе сегменти. За реализација на овој проект предвидени се 130 милиони денари. Оваа реконструкција се очекува да го зголеми процентот на задоволни пациенти од услугите кои клиничката болница ги нуди. Според последните податоци од спроведената анкета од страна на Министерството за здравство, 58% од пациентите се задоволни од достапноста на лекарите. Преку 58% од испитаните пациенти се задоволни од достапноста на лекарите. Преку 61% се задоволни од достапноста на другиот персонал. Преку 70% се задоволни од стручноста на лекарите. Имам параметар, преку 62% се задоволни од љубезноста на лекарите и преку 63% од љубезноста на останатиот персонал. Имаме преку 63% задоволство од пружената медицинска нега. Податоците од последната анкета зборуваат за реализацијата на проектот Мој термин. 86% од пациентите изјавиле дека лекарите биле достапни во закажаниот термин. Анкетата се спроведува годишно, квартално и месечно.